проширувана и за нови критики. Лиле Стефанова ќе го истражува Арафат Муарими и финансиската полиција. Случај после кој беше суспендиран обвинителката Вилма Русковска. Новдиот привремен раководител на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција Трајче Пеливанов. Повраќањето од одмор го презеде кабинетот на Русковска и најгорливиот случај, барањето на криминал во финансиската полиција, го предаде на Стефанова. Обвинителка која во империја и плацевина водно ги исклучи спогодбите со Сашо Мијалков и Орце Камчев. Истрагата за Вија Комерц е предадена на обвинителката Катерина Коларович, која го гони Мухамед Зекири во друг предмет. Станува збор за истрагата на Русковска, за станицата за технички преглед Вија Комерц, која иако требало да биде затворена поради пропусти, го прегледа на црно кобниот автобус на Беса Транс. Загина и изгореа 45 луѓе. Министерот Спасовски не го потпишал решението за затворење на Вија веднаш, туку три дена после трагедијата. Постапувањето по овие предмети ќе продолжи непречено, јавните обвинители на кои сега им се доведени ќе ги преземат сите действија во согласност со Законот за кривична постапка, за да ги проверат наводите во поднесените кривични пријави. По останатите предмети во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција нема никаков застој во постапувањето. Пеливанов одржал колегиуми со колегите. Во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција е формирана 4-члена комисија за констатирање на состојбата со тековните предмети, а истата комисија ги попишала сите документи од предистрагите за Муареми и за Вија Комерц од Царај. Државното обвинителство, предводено од обвинителот Љубомир Јоевски, кој наскоро, како кандидат за уставен судија, ќе биде тема на претениците на Собраниската комисија за избори и именувања, почна редовен надзор во обвинителството до скоро предводено од Русковска. Освен обвинителките кои настрадаа во постапките на нивните шефови и раководители, досега нема никој друг оштет. Муареми си даде оставка и заминува од финансиската полиција. Судијата, кој нареди претрес во кабинетот на Муареми и во финансиската полиција, си оди на работа во судот, а Вија Комерц врши технички прегледи под ново име.